Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Вечерва прашуваме. Дали со притворањето на Мијалков, Јанакиевски, Божиновски на вистина е доведено во прашање двотретинското мнозинство за уставните измени и што значи во практика одлуката на Унгарија за доделување азил на Груевски и можно ли е негово испорачување во Македонија? А зошто процесот на помирување зависи од тоа дали Мијалков ќе биде притворен или не, или Јанакиевски и Божиновски ќе бидат притворени или не? Па затоа што тоа го вознемирува севкупниот процес, мислам, и луѓето кои што може би соработувале со нивната вина не докажана, мора да дозволиме презумција на невиност. Дали вашата изјава значи дека нема да гласате за уставните измени во третата финална фаза, кога практично треба да заврши овој процес? А треба ли Груевски да објасни зошто не побарал азил во друга земја? Да речеме, зошто не побарал азил во Албанија или зошто во Србија не се обидел да побара азил на патот кон Унгарија? Тоа мора да го направи. Во постапката, предпоставам дека и во постапката пред унгарските власти, тоа е спроведено, затоа што тоа било еден елемент кој што Груевски би морал да го докаже зошто Албанија за него не е безбедна трета земја. Бил и зошто прашан пара... зошто не во Албанија? Тоа мора да се праша, затоа што тој како елемент безбедна трета земја е дел од постапката, значи, за азил. Албанската платформа може би не му помогна политички да остане премиер, но ете, може би му помогнала да објасни зошто не побарал азил во Албанија. Со најавените содржини се враќаме по кратка пауза. Наменувајте го каналот. Гледате 360 степени. Виси ли двотретинското мнозинство во собранието за финализирање на процедурата за уставните измени што произлегуваат од договорот од Преспа? Прашањето се наметнува откако неколку од 8 теми на опозициски пратеници што гласаа во првата фаза, во последните неколку дена излегува со изјави дека притворањето на Сашо Мијалков, а предходно и на Милен Јанакиевски и Кирил Божиновски, не оди во прилог на процесот на помирување. Вакви изјави дадоа Крсто Муковски, Емилија Александрова и Нола Исмајловска Старова. Токму пратеничката Нола Исмајловска Старова е наша гостинка вечерва. Добро вечер, добре дојдовте во 360 степени. Добро вечер, ви благодарам на поканата. Уште првото прашање ќе биде директно, дали вашата изјава значи дека нема да гласате за уставните измени во третата финална фаза, кога практично треба да заврши овој процес? Не значи тоа, туку ја покажувам само загриженост од процесите кои што се случуваат. Дали ќе гласам, зависи од севкупниот процес, како ќе се дефинираат уставните амандмани после јавната расправа која што следува после 1. декември, што е многу важно поради тоа што ја уклучува и експертската јавност, граѓанскиот сектор кој што има свое мислење во однос на овие процеси, но секако дека и помирувањето е важен дел и мислам дека сите институции треба да бидат внимателни да не наштетат и на тој дел од овој процес. Што значи тоа да бидат внимателни? Дали тоа не е директно мешање во работата на обвинителството и судовите? Не мислам дека е мешање заради тоа што сите се свесни за процесите кои што течат, најавено е помирувањето и сметам дека има и други начини за осигурување на присуството на луѓето кои што ги споменавте. И во принцип, мојот личен став е дека не може поради поведението на еден човек да се наметне тоа на други луѓе. Но знаете дека бегството на Груевски не е прво. Тоа е најекспонирано, најново, последно се случи, но предходно во Грција избега Горан Груевски и Никола Бошковски. Предходно имавме бегство на Кочан, така што некако се повторуваат овие ситуации во кои што судството првично решава да не ги притвори, но потоа во одредена фаза тие решаваат да избегаат. Па вака кога го зборувате звучи логично, но затоа кажав дека има и други начини за да се осигура нивното присуство во државата, дали со некои дополнителни мерки за предпазливост, дали со
имотни гаранции со кауци и така натака, затоа што така го гледаме, исто така имаме и многу случаи кои што редовно се појавуваат на суд. И токму тоа ми беше поентата дека секој случај е индивидуален и не е во ред, според мене, да се поврзуваат да, еден со друг. Да, зошто процесот на помирување зависи од тоа дали Мијалков ќе биде притворен или не? Или Јанакиевски и Божиновски ќе бидат притворени или не? Па затоа што тоа го вознемирува севкупниот процес, мислам, и луѓето кои што може би соработувале со нив, нивната вина не е докажана, мора да дозволиме презумција на невиност. И дополнително, поради тоа што верувам дека притворот не треба да биде казна, тоа се пораките и од Европска, од меѓународната заедница, но биле и пораките на СДСМ додека беа во опозиција. Да, лично вас ве немаме слушнато да дадете таква изјава додека ВМРО беше на власт, кога редици, десетици луѓе беа притворани на исти или на сличен начин. Никој не ме прашал, истиот став би го имала и тогаш. Уште еднаш ќе ве вратам на истото прашање. Дали овој ваш став не значи дека сега на некој начин го уценувате овој цел процес, кој што е неспорно важен за државата, со на некој начин замрзнување на процесите на докажување одговорност и вина, конкретно на притворање, бидејќи така некако прозвучува целата ваша оваа позиција? Можам да зборувам во своје име. Мислам дека општо вака меѓу народот, не само кај нас и подалеку, интересни се тие теории на заговори сега да се верува дали нешто ќе успе или не. Ке повторам, во моје лично име зборувам. За мене најважно е како ќе бидат накрај дефинирани уставните амандмани и како ќе тече процесот на помирување. Ова не значи дека тој процес нема да успе, но не шкоди, да речам, не штети на процесот, доколку бидеме сите одговорни во истиот. Ако малку отидеме под лабоко поврзано со овој ваш став, вие сега, значи, мислите дека обвинителството не треба да бара, судовите не треба да одредуваат притвор на бивши функционери од предходната власт на ВМРО ДПМН е и дека ете, промовирате некаков принцип на непритворање на партиска основа? Не би рекла така, туку сметам дека не треба да им одредат притвор поради тоа што побегна Никола Груевски. А што мислите за бегството на Никола Груевски? Помислам дека доколку постоеле заканите за живот, дека со тоа требаше да биде запознаена целата јавност. Верувате во тој наратив? Бидејќи имаше шесмина обезбедувачи од МВР со него цело време. Тоа е лично мислење, да ви кажам, не би навлегувала сега како се чувствува господинот Груевски. Тоа е работа на факти, дали постоело или не постоело. Па сега не знаеме што може да се случувало, не знам, по пораки или по телефонски повици, на вистина не знам, но сметам дека бегството не требаше да се случи и дека, затоа и го кажав ова, дека доколку постоеле тие закани за живот, не навлегувам дали постоеле или не, зашто би било невкусно, мислам дека тој најдобро го знае тоа, и дека тоа се според мене начините на кои што требаше да биде запознаена јавноста со ова прашање, а не со бегање. Заради тоа што тоа бегство, сум убедена дека влијае и на случувањата последниве денови. Вие два пати станувате член на парламентот, пратеничка од листата на ВМРО ДПМН во време кога лидер е токму Никола Груевски. Предпоставувам, сте имали директна лична комуникација со него и се познавате. Јас малку погледна во архивите, имате многу изјави во предизборијата во кои што го величате ликот и делото на Никола Груевски. Еве една дадена, мислам дека пред изборите во 2014-та, велите, сакам да му се заблагодарам на Груевски, тој е човекот што прави разлика, додека другите доаѓаат да слават со зурли и тапани и да заборават на нас, тој дојде со инвестиции, дојде со отворено срце и подадена рака за да одиме напред, а наше е да ја прифатиме. Се чувствувате сега изневерена?
Тешко прашање, заради тоа што во тој момент едната работа не ја исклучува другата. Тоа би бил вака најискрениот одговор на ова прашање. Дека ова бегство или случаите кои што течат, кои што ќе видиме како ќе завршат, се една работа, но тие работи кои што биле добри не значи дека ќе престанат да постојат. Заради тоа што во Струга се отвори фабриката таму, работат, луѓе се случија некои инвестиции, предвиживме некои работи, што сме разговарале, што сум сметала дека се важи. Да. Тоа е видливиот дел, невидливиот е оно што го видовме и чувме од прислушуваните разговори. Како го доживеавте тоа лично? Бевте свесна за размерите на злоупотреба на мок и јавни ресурси од тие размери кои што имавме шанса да ги слушнеме од прислушуваните разговори? Не ми беше пријатно да ги слушам тие разговори и мислам дека со тие разговори требаше да се занимава обвинителството и ние како јавност да бидеме запознаени со случаите и со правната разврска, поради тоа што тоа предизвика една несигурност кај сите граѓани во државава и секој сега мисли дека може да е прислушкуван или да биде, не знам, мета во некој случај. А вие имате проблем со тоа што биле јавно објавени, а јас ве прашав за содржината конкретно. Што мислите? Ме вознемири. Бевте свесна за дело тоа? Не. Добро, деновиве се актуелни две нови обвиненија против вашата поранешна партија, бидејќи во меѓувреме откако во првата фаза од процесот за уставни промени гласавте за, бевте исклучена од Не, Домбар... поранешна партија, сметам дека се уште е моја, извинете што Виолета позвори. Не, ворете, да, тоа е ваше праве. Формално бевте исклучена сега за воиднина, ќе видиме како ќе стојат работите. Велам, актуелни се две нови обвиненија од СЈО. Едното е за незаконско финансирање на политичката партија ВМРО-ДПМНЕ. Тука има и редица други дела од перење пари и така натаму. И другото е за незаконската изградба на седиштето на партијата ВМРО-ДПМНЕ. Имате сознание дека може би вие сте дел од списокот на злоупотребените, дека уплаќале пари на име донации за финансирање на партијата, не биле свесни за тоа? Бидејќи тоа е обвинението. За мене лично можам да зборувам дека кога сум донирала, тоа сум го направила свесно, затоа што сметам дека тоа допринело нашата предизборна кампања да биде по-квалитетна и програмата која што ја нудиме, по-добро да ја представиме на граѓаните. Колку пати сте донирале, знаете? Не. Јас ве најдов во некои регистри, например, сте донирале 32.000 денари пред предвремените парламентарни избори во 2016 година. Да. Затоа може да тврдите дека лично сте го направиле? Да, може. Добро. Во тек е овој процес, кој што се нарекува процес на помирување, дали законот за амнестија за настанито 27 април е подготвен? Не е подготвен, разговараме за ситуацијата, за настаните, за што се случило точно на 27 април, но не можам да зборувам за конкретен закон поради тоа што прво треба да разговараме меѓу себе во телото за помирување, сите оние кои што ќе сакат да се вклучат во истото и после таа дебата која што ќе се развие, може тоа да се стави на хартија со помош на правните лица кои што се во собранието, за да имаме едно решение кое што ќе биде правично. Премиерот во последното своје интервју најави еден обсек, можен обсек на тој закон за амнестија, рече дека оние кои што не се директни извршители на насилството и оние кои што не го организирале сето тоа, може да бидат опфатени со процесот на амнестија. Дали тој обсек е прифатлив за вас? Сметам дека тоа е праведно, но и луѓето кои што го направиле насилството, веројатно имале можност да ги кажат и своите факти, дали тоа го направиле поведени, дали верувале дека прават нешто добро, но во никој случај не можам да го оправдам. Вие каде бевте на 27 април? Бев во Собраниската сала, затекната од тоа што се случи. Mm-hmm.
им аплаудиравте на тие што зборуваат таму на говорницата? Па не се сеќавам, сега знам само дека не знаев како ќе се развие работата и... Вам ви бакна некој рака како Елизабета Канчевска-Милевска? Не. Вашата координаторка сега? Не. Не. Веројатно познавав некој од луѓето сега таму. Јасно мислам дека имало и симпатизери на нашата партија, но не знаевме во моментот, можам да зборувам за себе, дека не знаев што се случува, не знаев дека другите колеги се уште во собрание. Раководството на вашата партија, ни предходното, ни актуелното, не смогна сили отворено да се дистанцира од тоа што се случи на 27 април. Постојано се оди по една линија на кокетирање со некаков патриотизам и така натаму, одбрана на државата. Вие, како го доживувате тоа што се случи на 27 април во парламентот? Имате едно чувство на непријатност, па да речам дури на срам што ете структури од вашата партија и блиски на вашата партија учествуваа во сето тоа? За 27 април, не знам дали сте испуштени, но јас знам дека имаше осуди од ВМРО ДПМН во однос на насилствата и како накрај тоа заврши. Видете, знаете како, за 27 април многу се зборува само за тој дел од настаните, кој што ви кажав лично, никогаш нема да можам да го оправдам. Но сите сме различни. Некој веројатно и мислел дека со тоа ја спасува државата. Но, сепак, не смееме да заборавиме што предходеше на тоа влегување на луѓето во собрание, тоа неконвенционалниот начин на избор на председател на собранието. Тоа со пењето на албанската химна, заради тоа што луѓето беа колку 2-3 месеци секој ден без ниједен инцидент. Тоа се фактите кои што постојат во однос на тоа што предходило на 27 април и изборот беше направен точно во 6 сатот кога се собира луѓето. Така да имаше провокација и неумешност и од другата страна. Вие го споменувате чинот на избор на господинот Талат Џафери, но не го споменувате тоа што се случуваше неколку месеци предходно. А тоа беше класично блокирање на преземањето на власта на структура која што имаше декларирано и покажано дека има мнозинство во собранието. Тука слушавме објаснување дека станува збор за филибастеринг, дека тоа е познат метод, демократски метод и така натаму, но не на примопредавање на власта. Никаде во светот не постои филибастеринг на примопредавање на власта. Секаде тоа оди многу мазно. Па деловникот не беше прекршен, ете, можда сме први што сме го употребиле, но знам дека во новиот деловник, кога имаше преговори, дека вакво нешто ќе биде предвидено за да не може да се повтори. Ако ме прашувате од ова временска дистанца, може би ќе беше по-добро тоа побрзо да завршеше. Ако целиот овој процес финишира со закон за амнестија, кој што ќе ги опфати и тројцата пратеници, кои што се дел од вашата нова пратеничка група, Муковски, Василевски и третиот пратеник е Любен Арнаудов, тогаш, дали тоа нема да биде доказ дека тие многу пресметано, многу свесно знаеле за што гласаат, кога го дале својот глас за отворање на процедурата за уставни промени кои произлегуваат од договорот од Преспа? Убедена сум дека многу свесно гласат, тие луѓе ги познавам и знам дека веруваат дека ова е начинот да Македонија го продолжи патот кон европските интеграции и кон влезот во НАТО. Не ли звучи малку неубедливо ова, бидејќи сепак се многу лично и директно засегнати од сето тоа, па некако многу лесно може да се заклучи дека им била ветена амнестија, па го дале гласот. Не се согласувам, ви кажав, заради тоа што јас лично ги познавам и сигурна сум дека луѓето кои што ги познават не се изненадени од нивната постапка, заради тоа што така размислуваат, а исто така, поради тоа што ги познавам, убедена сум дека нивните намери не било некој да биде убиен вечерта на 27. Вие лично зошто гласавте во првата фаза?
за уставни промени? Гласав поради тоа што сметам дека без разлика каков е договорот од Преспа, дека е несериозно ние како политичари сега да застанеме против сите представници на меѓународната заедница кои што јасно дадоа подршка, но и кажа дека е тешко замисливо некогаш да има подобар договор. Не сум сигурна ни дали би имало нов договор. Кога тоа е тоа што го имаме, тогаш мора да застанеме и да бидеме разумни и да се избере меѓу зачувувањето на името и европската иднина на Македонија. Мојот личен став е дека без иднина во понатамошните интеграции, дека баш тоа многу повеќе би го загрозило идентитетот и иднината, отколку да продолжиме со... Во истиот тој ваш настап што го цитира, во кој што го величате Никола Груевски, имате уште една интересна реченица. Велите, на мојот пасош пишува Република Македонија и секогаш ми било чест да ја представувам низ Европа. Како ова го доведувате во врска сега со ова што пред малку го зборував? Така и ќе продолжи да биде за мене, токму и тогаш истото сум го мислела, што и сега не мислам, ќе биде Република Северна Македонија, но јас ќе останам македонка и мислам дека тоа е најважното и дека тоа беше важно за сите кои што и предходно преговарале. Сега не е сериозно и ВМРО-ДПМН е да се дистанцира заради тоа што сите знаеме дека и низа луѓе преговарале со Република Грција за решавање на овој проблем. Повторно ќе кажам, сметам дека договорот е таков каков што е. Има делови кои што лично мислам дека можеле да бидат подобри, но во политиката, повторно ќе повторам, мора да се гледат работите понекогаш и црно и бело. Значи, вие тврдите дека многу свесно, поддржувајќи ја Европската и Евроатлантската иднина на оваа земја, сте гласале за уставните промени. При тоа знаете дека, да речеме, прв принцип во ЕУ е принципот на владење на правото. Е, сега, законот за амнестија не оди малку контра ова? Не се контрадикторни тие две ваши позиции? Такви примери има низ многу земји кои што се членки на Европската Унија и во светот воопшто. И затоа мислам дека не може двете работи една со друга да се исклучат, посебно кога тој процес е наменет за малку и во обштеството да се ублажи јазот, кој што мислам дека сите сме свесни дека постои заради тоа што не е доволно за процесот на напредок на државата само да го заокружиме договорот со Преспа, туку мора да навлеземе и во соединување на обштеството. Мислам, имаме некои идеи како тоа ќе се прави и меѓу младите, и меѓу повозрастните, и така натаму, и така натаму, но за тоа во некое друго интервју, кога тоа ќе биде актуелно. Да, реагира на притворањето на Мијалков, што некако оди во прилог на тезите, ете, повеќе гласините за тоа дека Сашо Мијалков имал улога во обезбедувањето на 8 опозицијски гласа, кои што практично го обезбедија двотретинското мнозинство во собранието. Гласавте поради тоа што тоа од вас го побара Мијалков? Не. Имаше улога? Поради тоа што верувам во тоа. Имаше улога Мијалков во ова? Од тоа што го опознавам, заедно сме биле членови на извршниот комитет, знам дека и неговите ставови биле за ова, но на вистина мислам дека овие теории на заговор или желба за ексклузива што постојат во јавноста, не може 8 луѓе, сепак ние сме отишле и сме гласали како возрастни и свесни луѓе. Во таа фаза пред првото гласање за уставните измени, имавте средба со господинот Мијалков? Не. Добро. Полека ќе привршуваме. Рековте дека не го доведувате во директна врска овој ваш став против
последните притворања, со евентуално вашиот глас за во третата фаза за уставните измени. Дали сте задоволни од тоа како се напишани од содржината на нацрт амандманите во оваа фаза? А во оваа фаза мислам дека не беше излезено во пресред во однос на нашите барања за уставните амандмани, но дебатата која што се разви во комисијата за уставни прашања даде и многу нови идеи кои што сметам дека беа доста корисни, доста продуктивни и може да допринесат за нацрт амандманите на крај да бидат уште поквалитетни од тоа што беше, и оставам отворена можноста да кога ќе заврши јавната расправа да имаме и нови сугести. Знаете дека дел од партиите на албанците, особено ние од опозиција, реагираат на ставот 3 на амандманот кој што се однесува на членот 49, а реакции на тоа има и од Грција. Ако тој став се преформулира, дали тоа може да влијае на вашиот став за финалното гласање? Зависи како ќе се преформулира се. Поради тоа што, ако на македонскиот народ се додадат и помалку бројните заедници, воопшто немам проблем со тоа, заради тоа што верувам во едно општество за сите. Ако народ се смени со дијаспора? Во кој дел само? Во ставот 3, ако се напише појасно дека тоа се однесува на дијаспората. Има веќе ставот 2 е за дијаспората, така да третото е насолчено кон една друга група, само малку по умешно кажано од тоа да се добие впечаток дека ние би сакале да се мешаме во внатрешните работи на други држави. Ако сега треба да проценувате, во овој момент сте поблиску до глас за или поблиску до воздржано или гласање против во третата фаза за уставните промени? До глас за. Благодарам што бевте дел од 360 степен. Ви благодарам. Останете на Алсат, следува втората најавена тема. Унгарскиот премиер Виктор Орбан, зборувајќи за азилот на Никола Груевски, вели дека станува збор за човек без кого тешко ќе се заштитела унгарската граница од напливот на мигранти и бегалци. Орбан вели дека го третира Груевски за свој соработник, исто како и унгарскиот народ. Во интервјуто Орбан уште додава дека организации поврзани со Џорџ Сорос се впуштени во прогон на Груевски и дека го следеле патот на бегалецот. Унгарскиот премиер воопшто не го споменува судството како причина за доделениот азил на Груевски. На оваа тема вечерва разговарам со Зоран Дранговски, председател на Македонското здружение на млади правници, организација со завидна експертиза на тема азил. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер. Сте слушнале ли досега дека некому му е прифатено барањето за азил затоа што успешно бранил нечија граница од наплив на мигранти? Не сум слушнал. Искрено не. Добро, се разбира дека ова е помалку и банализација, поедноставување на прашањето и на темата, но факт е дека од она што е јавно достапно, како цитат од ова интервју на Орбан, кое што е во фокусот на македонската јавност денес, унгарскиот премиер речи си да не го користи аргументот на политички влијание врз судството како можно објаснување за тоа што е прифатено барањето на Груевски за азил. Ќе ми дозволите да го цитирам тој дел, ако е точно пренесено на официјалната веб страница на партијата на Орбан, Фидес, вели дека Орбан рекол дека е важно унгарската влада да не ги коментира пресудите против поранешниот македонски и премиер, и дека Македонија се соочува со сложени политички битки, а правдата е дел од нив, но дека тој не знае што е точно или што не е точно, бидејќи е речиси невозможно да се донесе став. Како го коментирате овој дел од интервјуто на Орбан? За да стигнам до коментарот на делот на Орбан, би сакал малку поназад да се вратам во делот на причините зошто на едно лице може да ми биде доделена меѓународна заштита или бегалски статус, како што е случајот со господинот Никола Груевски. Значи, каков статус има сега Груевски на? На признаен бегалец. Признаен бегалец. Тоа не го знаеме официјално, меѓутоа по неговата изјава и по изјавата на официјалните лица, тој има добиено меѓународна заштита и има статус на признаен бегалец, заради тоа што успел да докаже дека има оправдан страф од прогон.
Тоа е главната дефиниција, затоа што во секој систем за азил, за вие да докажете и да добиете таков статус, има точна дефиниција на бегалец. Што значи оправдан страф од прогон? Оправдан страф од прогон значи дека вие мора да докажете дека заради вашата вера, раса, националност, припадност на одредена социјална група или пак политичко убедување, имате оправдан страф од прогон во вашата земја или пак во земја во која што имате вообичаен престој. Со самата одлука на унгарските власти да му доделат на господинот Груевски ваков статус, тоа значи дека тие во нивната постапка ценеле дека тој ги исполнува елементите од оваа дефиниција и затоа му е доделен тој статус. Предпоставките се дека користена политичката припадност на Груевски како основ да му се додели овој статус и конкретно судските процеси кои што се во тек во рамките на македонското судство, но дури еве да е и судството во прашање, нели е иронично човекот кој што практично ги напиша, ги произведе со своите политики и владење тие извештаи, сега да ги користи нив како аргумент за себе во оваа постапка пред унгарските власти? Кога ќе почне една постапка за азил, државата во која што еден барател за азил бара заштита, не смее да контактира со неговата или незината земја на потекло. И единствено што може да се служи е со изјавите на барателот на азил, доказите кои што ги приложил заедно со барањето, како и меѓународно достапните информации за земја на потекло. При одлучувањето на властите во Унгарија, никој не го видел се уште решението од луката на нивните миграцијски власти за доделувањето на овој статус, меѓутоа, тие секако се воделе по она што се меѓународни извештаи за ситуацијата во Република Македонија, вклучувајќи го извештајот и на Европска комисија. Така што секако сите оние извештаи кои што биле во изминатите години, кои што се однесувале на селективна правда, невладење на правото и така натаму, одат само во прилог кон апликацијата за азил на господинот Груевски. Ве разбирам оваа поента, но нели е тоа многу директно, многу праволиниска примена на ова што вие го зборувате на тој тип на извори на информации, бидејќи унгарските власти точно знаат Груевски до кога бил премиер и точно знаат овие извештаи на кој период се однесуваат и дека практично господинот Груевски има придонесено за ситуацијата опишана во тие извештаи. Ако ја следите и изјавата на господинот Орбан, тој кажа дека тој не би коментирал одлуки на властите, меѓутоа го кажува некое негово мислење дека господинот Груевски заслужува да добие и така натаму. Кога зборуваме од чисто формален правен аспект, се користат тие информации за земја на потекло и е арбитрерна одлука на државата која што доделува статус да одлучи дали ќе ги цени овие факти или овие околности или нема да ги цени. Предпоставувам дека одлуката на господинот Груевски е добро аргументирана затоа што има огромно влијание, меѓутоа колку и ние да сакаме да влијаеме на таа одлука или било која држава друга од Европска унија, па и самата Европска комисија, тоа останува единствена одлука на унгарските власти да проценат дали ќе поклонат верба на барањето на господинот Груевски или не. Предпоставам во таа насока ќе ви биде одговорот и на моето следно прашање, но би сакал да го поставам бидејќи содржи исто така интересна информација. А тоа е дека последната екстрадиција од Унгарија во Македонија била во септември оваа година. Сега се префрлам на друг терен, иако се тесно поврзани со ова што претходно го зборувавме. Значи, пред 2-2,5 месеци и тогаш судството не било проблем во Македонија. Оној за кој што е барана екстрадиција, унгарците го испорачале во Македонија. Се разбира, сега ќе треба да почекаме да видиме како ќе одговорат на барањето за екстрадиција од македонските власти, но може да се предпоставува каков ќе биде одговорот. Екстрадицијата како постапка, каже и Министерката за правда, дека функционирала на едно високо ниво со унгарските власти. Меѓутоа, тука има еден елемент дека забрането е. Државата не смее да екстрадира човек на кого му дала меѓународна заштита. Значи, нема смисла барањето за екстрадиција? Според мене, во моментот кога господинот Груевски добил статус, веќе тоа барање за екстрадиција се смета за комплетно незначително во делот на неговите постапки. Затоа што едноставно не смее државата што му даде на некој човек меѓународна заштита, не смее воопшто за тој случај да преземе никакви мерки да го врати во земјата на потекло. Постои ли воопшто правна можност во некој момент Груевски да го изгуби овој статус?
Според законот за азил во Унгарија, на секој 3 години, на 3 години практично се преиспитува дали се уште постојат околностите и фактите врз основа на кои што барателот на азил добил статус. Па така да ќе очекуваме сигурно дека на 3 години, најдоцна на 3 години, овој статус се преиспита, меѓутоа пак останува единствено на властите на Унгарија да одлучат дали ќе го прекинат неговиот статус или не. Затоа што ако не го прекинат после преиспитувањето, тоа значи отворање можност за господинот Груевски како признаен бегалец да поднесе барање за државјанство унгарско и потоа. Тој се уште нема унгарско државјанство, така ова не значи да отворен пат да добие унгарско државјанство. Минимум треба да биде таму 3 години со ваков престој за после тоа да може да аплицира за унгарско државјанство. Меѓутоа, во моментов со овој статус кој што го ужива, е изедначен по правата и обврските како и унгарските државјани, освен со некои ограничувања кои што се однесуваат на политичкото делување, безбедноста и така натаму. А тој какви документи сега официјални ќе има? Од унгарската држава не е унгарски државјанин, се води за македонски државјанин, се уште? Се води со лице со признаено право на азил. Односно лице под меѓународна заштита и согласно тоа има право на лична документ за лична идентификација, тоа што кај нас е лична карта, и патна исправа. Затоа што и законот на во Унгарија дава можност да лице со ваков статус добие патна исправа со која што би можело да патува надвор во други земји, меѓутоа не и во земјата на потекло, односно земјата од која што бара заштита. Уште малку ќе останам на ова прашање. Се разбира дека македонското државјанство не му е одземено, но тоа значи дека не е апатрид практично Груевски, така? Не, во никој случај. Тој е државјанин на Република Македонија со признаено право на азил во Република Унгарија. Што би значело во практична смисла овој статус? Вие рековте дека на територија на Унгарија значи ова што го објаснивте, но што ако Груевски, да речеме, сака да замине во Германија од било какви причини? Активна е меѓународната потерница. Германските власти, ако го запрат, ќе се вклучи алармот таму дека станува збор за лице барано по меѓународна потерница. Дали Груевски може во таква ситуација да биде испорачен во Македонија? Точно така, како што споменавте, во веќе активна меѓународна потерница по Интерпол, тоа веднаш ќе јави доколку господинот Груевски се појави во било која друга земја. Меѓутоа, во 2015 година Интерпол ги промени политиките кои што се однесуваат на овие потерници за лица кои што уживаат статус на меѓународна заштита во некоја друга земја. Според информациите кои што можев да ги видам од сајтот на Интерпол, таму стои дека се дава препорака на државите веднаш откако ќе се јави таа потерница да проверат дали тоа лице веќе ужива статус на меѓународна заштита во некоја друга земја и согласно ова големи се шансите лицето кое што има статус ваков да биде веднаш потоа ослободен, дури и без да се известат властите од матичната земја која што е покренала оваа потерница, дека тоа лице воопшто се појавило таму. Значи, дури може да теоретски да се случи германците и воопшто да не ја известат Македонија, дека запреле лице кое што е... Според сајтот на Интерпол, односно нивните промената на нивните политики, се дава поголема верба на тие што го уживаат овој статус со цел да бидат заштитени, отколку на тоа што државите ги барат. И ова е пред се затоа што голем број на држави според Интерпол ги злоупотребуваат овие механизми за да дојдат до нивни граѓани кои што се во бегство. Деновиве слушаме разноразни аргументи, меѓу другото дека Македонија е земја кандидат за членство во Европската Унија, па оттука дека давање статус на признаен бегалец на лице од земја кандидат во земја членка на Европската Унија е просто необјасниво. Според вас држат тие аргументи? Барањето за азил е индивидуално. И секој, без разлика кој, секој има право да бара азил. Без разлика од која земја доаѓа, може да поднесе барање за азил. При проценката се има индивидуален пристап. Сите они, општата состојба може да влијае на одлуката, меѓутоа не е пресудна. Ако имаме ни обшта ситуација дека земјата се движи напред и така натаму, не значи за тоа за дека за едно конкретно лице ки таа одлука ќе биде базирана само на тоа. Јас извадив статистики пред да дојам тука во однос на колку лица од Македонија во последните години добиле ваков статус каков што ужива господинот Груевски во другите земји на ЕУ. Се работи за бројка од 275 лица
кои што во последните 10 години докажале дека имаат оправдан страв од прогон во Република Македонија. По било каква основа? По било каква, по едно од овие пет елементи кои што ги споменав на почетокот. Исто така, државјани на Република Бугарија, кои што е веќе земја членка на НАТО и на Европската Унија, во последните 8 години добиле 10 нивни државјани добиле статус бегалски во некоја од европските земји, од земите на Европска Унија. А треба ли Груевски да објасни зошто не побарал азил во друга земја? Да речеме, зошто не побарал азил во Албанија или зошто во Србија не се обидел да побара азил на патот кон Унгарија? Тоа мора да го направи. Во постапката, предпоставам дека и во постапката пред унгарските власти, тоа е спроведено, затоа што, според информациите кои што беа во медиумите, тој прво влегол во Албанија, па таму поднел барање за азил пред унгарската амбасада. Во тој случај, Албанија би се проценила дека е безбедна трета земја, каде што барателот на азил би можел да поднесе барање за азил. И предпоставам дека тоа било еден елемент кој што Груевски би морал да го докаже зошто Албанија за него не е безбедна трета земја. Бил и зошто прашал бара... зошто не во Албанија. Тоа мора да се праша, затоа што тој како елемент безбедна трета земја е дел од постапката за азил. Сакате да кажете дека може би многу свесно е избрана Албанија за прва земја, каде што избегала не Србија или Бугарија, затоа што предпоставката е дека му било полесно да објасни зошто не побрал азил во Албанија. Сите земји од регионот се прогласени за безбедни трети земји според унгарските власти. Меѓутоа, индивидуално, сигурно би морало да докаже Груевски зошто Србија за него не е безбедна, зошто Албанија не е безбедна, зошто Црнагора. Меѓутоа, откако влегов веќе во Албанија, после тоа, откако побарал азил во амбасадата, неговата постапка за азил се предпоставува дека почна од моментот на поднесување на барањето во Албанија, во амбасадата. Значи, така што поминувањето низ Србија и Црнагора се смета за ирелевантно во контекст на оваа безбедна трета земја. Албанската платформа може би не му помогна политички да остане премиер, но ете, може би му помогнала да објасни зошто не побарал азил во Албанија. И само уште едно прашање имам поврзано со оваа процедура. Беше речено дека во унгарскиот конзулат или амбасада во Тирана му бил издаден пасаван. Тоа е вообичаено на таков начин да се издава, тоа е привремен патен лист, така, привремен пасош. Точно, вообичаено е затоа што ние сме имали исто и случај земји тука во Македонија амбасади да издаваат на нивни државјани такви документи со цел да патуваат од една земја до друга земја. Така што тоа не ми представува некој правен предизвик да речам зошто тоа се случило, затоа што државите тоа сепак документот за идентификација е нешто што го издава државата на лица кои што може да ги прифати или не. Сепак тоа е за нивните власти. Затоа што јас не слушнав дека тој документ бил користен за да се помине во Црна Гора или во Србија, туку тоа е за влез во Унгарија документ користен. Да, ваму ги користел, ја користел личната карта. Бидејќи... Така да, ова е само од амбасадата даваат гаранции дека овој човек ние гарантираме за да влезе во земјата каде според што... ова што го зборувате вечерва, може да се заклучи дека станува збор за речиси перфектно испланирана процедура, како да кажам, план кој што е и многу прецизно изведен за да не се остават правни празнини или дупки за евентуално потоа да се поставуваат прашања зошто како е нешто направено. Благодарам многу што сте дел од 360 степени вечер. Да имате уште нешто? Ви благодарам на поканата. Јас сам да сакав да кажам за крај дека Никола Груевски не е сигурно ни првиот ни последниот политичар во светот кој што добива ваква заштита. Тука е на државите да проценат како тоа ќе влие понатаму на односите, затоа што сепак е висок профил, за нас многу важен во Република Македонија. Меѓутоа, азилот е категорија на меѓународна заштита која што постоела уште одамна и се уште се користи за на одреден лица да му се даде ваква заштита. Како ќе се одвива понатаму не знам, меѓутоа, оно што можам да го кажам е голема е веројатноста да Груевски никојаш не дојде веќе во Македонија. Благодарам уште еднаш. Ве поканувам да останете на Алсат, по паузата е саботажата. Следува сатиричниот коментар на Сречко Поповски.
земениот храброто бегство во очекување на резултатите од неговата натамошна битка за каузата, која според нив веројатно би требало да заврши со триумфален камбек. Следбениците на неговото дело сметаат дека новите историски ракописи неизоставно треба да бидат овековечени со слово за него, за трајно да се памети неговиот творечки опус. Еден, да речам, од најуспешните македонски премиери, воопшто балкански премиери, кои што ги имала историјата на поновата историја на Југоисточна Европа. Не би било воопшто чудно за овој лик, место да се најде и во регионалните историографски изданија, оти не постои ништо понормално, откако се урнати темелите на традиционалниот анимозитет на македонските комити кон српските жандарми. Творците на тоа сега веќе напредно пријателство да бидат дел од новата света историја на новото четничко ВМРО. Наш брат Никола Гзуевски, кад се појавио на граници Србије, прихватили су га српски четници и четнички бајонети су га све до Холгоша. Оние пак што не успеа да стасаат дотаму, бидејќи или немале таква логистика или поради исклучувањето не беа третирани како жртви на политички прогон, па не можеа да побараат азил. Пред извесно време и се подсмеваа на најавената судбина, ама не затоа што сметаа дека таа не е наменета за нив, туку затоа што се надеваа дека таа ќе биде испорачана на друга локација. Ќе ни кажете дали се плашите од затвор? Затвор? Ова прашање за друга адреса. Затоа дека многумина живеат на погрешна адреса, покажуваат голем број од станарите кои се вселени на Елинденска број 2. Тие таму може би екзистираат, но постојано го ставаат во неудобна ситуација председателот на куќниот совет, оти наспроти очекувањата. Овој станар, како и неколку теми на други, немаат поим кој е газдата и дека сметката се платја, кај оној за кој нив воопшто не ги интересира. Сега јас не се бавам со граѓаните. Граѓаните може да се тужат, тоа... Оние пак кои постојано се жалат, сега имаат најнов проблем. Ако лани паѓа од импровизираните бини, сега не им дозволуваат ниту да припарат до нив, а организаторите се подготвени да предизвикаат дури инцидент, за да го спречат нивниот маркетиншки обид за политичка реинкарнација. Таму имаше луѓе тоа гледаат. Мене ме повикаа да се качам на бината, од бината, попот ме повика. Госпожа Миријана, јас имам разузнавачка мрежа внатре во ВМРО да помене. Добро, ние немаме, јас имам. Читам. Значи се направи еден хостайл тейковер. И на крајот, колку се тоа што се случува, реално и на вистина ни се случува. Случајноста не е случајна или може и да е случајност. Во секој случај, нема ништо случајно, па дури и тогаш кога предвидливото, по волја на случајноста, само случајно изгледа непредвидливо. Гледавте 360 степени. Останете на Алсат, следуваат вести. Ние повторно ќе се видиме в понеделник од 22. До тогаш следете не на интернет и на социјалните мрежи. Пријатно. Thank you.